почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани на Штип, почитувани гости. Јас како градоначалник на општина Прилеп, по прв пат сум во општина Штип и на моје добро задоволство во двојна улога, во двојна посета, во посета на општина Штип кај мојот пријател градоначалник на општина Штип Благој Бачварски и втората посета за рекомпонирање на фирмата Брилјант во посет на Витаминка од Прилеп. Можам да искажам задоволство за тоа што е еден наш гигант, еден бренд од Прилеп, почне да освојува Македонија во сите градови, да не зборувам и пошироко на цел свет признат, стобив листе признат, ќе биде и Брилјантин, се надевам. Јас сум убеден дека ќе бидат задоволни и вработените во оваа компанија и Штипјани воопшто, затоа што Прилепчани се задоволни од Витаминка, од раководниот тим на Витаминка и како обществено одговорна компанија и граѓаните на Штип ќе ја почувствуваат, ќе го почувствуваат тој благодет како и Прилепчани. Јас сум убеден во тоа, затоа што како компанија и обществено одговорна, да спомнам уште еднаш компанија во нашиот град, е прославена ширум Република Македонија, како што кажав, и надвор од неа и во иднина, јас сум убеден дека ќе продолжат со исто темпо и сите ќе бидеме задоволни од она што се случува со Витаминка, со Прилеп и со Штип. Благодарам. Може да знаеме зашто разговаравте двајцата градоначалници денес овде во Прилеп, претпоставувам дека претпоставувам дека ова инвестиција на Витаминка, купувањето на Брилјант е повод и за интензивирање и продолжување на соработката на локалните економии на Прилепчиците. Да, точно така. Витаминка е иницијатор на оваа средба за промовирањето на Брилјант и стапувањето во контакт со градоначалникот на општина Штип. Ние разговаравме за она што не тиштат двете општини. Имаат отприлика, ние сме отприлика две приближно исти општини, ги имаме истите проблеми од инфраструктурата, од урбанизмот, културата, спортот, социјалната заштита и така натаму. Разменивме своји искуства. Поготово што заедно учествуваме и во работата на ЗЕЛС, исто така за новиот закон за урбанистичко планирање, за легализацијата и така натаму. Се ова што не тишти, што не мачи како општини, мислам дека разговаравме и најдовме на добри меѓусебни решенија, договори и мислам дека овие средби во иднина ќе продолжат понатаму. Истото прашање. А морам да признам дека општина Прилеп не е задолжена општина. Должни Прилеп е 0 денари, така да комуникацијата ни е со Витаминка на одлично ниво и немаме потреба од никакви раздолжувања. Не должиме ние за комунални работи, а немаме соработка со општината за да ни должи нас.